Будалгите го капам сонот, не заборав. Очните капаци ко кепенци се спуштиле за да го приберат денот изминат. И тој таму зад нив да се одмори. И чувствувам, чувствувам дом, топлина на него. А домот, тој душата моја е. Таму сонот, без да чукне, без најава, полека се спушта. Се завалува, си прилегнува врз софата од свежо доживеани, кревки, меки, пердувасто леки спомени. И чувствувам, доживувам, доживувам и оживувам подзаборавено старо чувство. Воскресната среќа прилегнува таму на софата зад кепенците. Убаво ми е. Од убавина душата ми преде. Прекривка од спокојни нишки на дрвената фурка на вретеното на животот. Чинам, ама не таму ми ткае, ми спрема. Ми спрема чеиз за мојата мисла чиста, која со сонот убав и личен ноќва за тие кепенци ќе се спојат на софата, кревка, мека и пердуфесто лека. Ќе се спуштат и како во прва брачна ноќ во сладостраст ќе си потонат, ќе се препуштат. И спомени како овој сегашниот, овој денешниот, што воедно ги спои, токму, токму такви уште многу, многу ќе изродат. Спомените нови, дечињата нивни, таму ќе раснат. Нив ќе ги галат, со љубов ќе ги хранат, на светлината на денот ќе ги препуштаат, а ноќум, зад кепенците, сите заедно средба ќе имаат, ќе се спојуваат и милно за денот изминат ќе си спомнуваат. Ама овие дечиња, овие рожби нови, обични не се. За мене не. Ами исконски се, чекани се. Затоа на езерска шир со далга ќе ги заплеснам. И таму, таму крштевање ќе им сторам. Месечевиот срп кумство ќе им дари. Првото чедо, не заборав, ќе го крсти. Та мене со светост и чистина, со дух прочистен, во скутот на мајка, рожба крстена и света ќе ми принесе. И ќе си го прегрнам, ќе го гушкам силно и долго, зад спуштените кепенци. Него не заборавам. Таму ќе го милувам и чувам, се до судниот ми ден на таа иста софа. Ќе си раскажуваме, ќе си спомнуваме за денот. Денот кога тој беше роден.